дека конечно треба јавно да го искористиме тој аргумент и да го вградиме во нашата стратегија, а тоа е фактот дека Грчката црква нема јурисдикција од Лариса, од Олимп, навака во Беломорска Македонија, во црквите, него директно се тие по Цариград. Зошто тоа е така? Да. Значи, ние самите не ги искористуваме нашите аргументи. Елементите што ни одат во прилог. А тоа во еден контекст, мислам дека ќе го разберат гледачите, пак се доведува во однос на скриените игри, во заговорите кои што во континуитет се прават од нашето опружување, пошироко ако тие интереси одат и подалеку, против Македонија. Например, имаме една абсурдна ситуација. Веќе најмалку две години, две до три години, не се спомнуваат веќе проопции. Кога се спомнуваат проопциите, имаме помалку проблем и со идентитетот, иако отворено зборуваме дека ни го напаѓаат идентитетот, јазикот. Македонија послободно дишеше, функционираше како држа, а сега никој не ги спомнува проопциите, а имаме најголем проблем со идентитетот. Значи ли тоа дека не забележавме дека тие стратегии од нашето окружување постигнаа целта? Дури и тој одбранен систем национален го парализира. Или, да, или како да може да се случи Социјалдемократскиот сојуз во парламентот да брани една позиција на ВМРО народна, една обструкција, всушност, еден филм од Љупчо Георгиевски кој што ни се подметнува во однос на Грбот. Јас бев подносител за Грбот да биде символ, за лаво да биде грб во првиот парламент. Беше и Тодор Петров и ВМРО ДПМНЕ. Но во овие околности да се отвара тоа прашање, само во Македонија некој да ја отвори уште едно додатно прашање, уште една задача да решаваме и ние немаме капацитет. Уште едно одвлекување на вниманието. И шанса давање, и тука е одма албанското малцинство, бараат други работи така. Со се ова што ни се случува, господине... Зато што сакам уште ова да кажам. Добре. Бидејќи се злоупотребува во тој контекст некое расчистување идеолошко. Прво, Македонија никогу не била во ситуација да осетја таква одговорност. Кај нас, на сосема друг начин, тој политички систем кој што беше поразен, цивилизацијски, се практикуваше. Ние ја немаме таа одговорност како други што нужно треба да ја имаат. Друго, од аспект на хералдика, што значи идеолошки? Идеолошки значи класијето, селанството, зупчаниците, зупчаниците, тоа значи работниците. Тоа треба да се тргне, а иначе што штети на Грбот да си остане сонцето, планината, реката и морето на штит. Па тоа е Македонија и тоа обединета Македонија. Се согласувам со вас. Звезда. Дека, да, мене ништо не ми значи таа звезда. Дека, кога от кога имате... звездата идеолошки символ. Меѓутоа, во една стерилна ситуација на македонската политика, на безиденост, сите партии се фаќаат за нешто што некој ќе каже, так, не размислува. Зборот ми беше следниот, да завршиме со тоа. Во една ваква ситуација, каква што ја искоментиравме во текот на емисијава, на постојани притисоци и од надвор, и од натра, на сочување на, јас што велам, на сите сегменти од македонската енергија, нели, и одвлекување на истата, на разни други прашања, како што е меѓу другото еве и Грбот, и дали баш сега требаше да се расправаме овде каков ќе бил Грбот. Тоа многу елегантно можевме да го можеме според мене да го решаваме во некои идни поубави времиња, каде што ќе се расправаме за стилски фигури, како некој гледа на, не знам, еден или на друг симбол, нели, македонски сепак. Меѓутоа, во меѓувреме имаме многу поважни нешто за решавање. Јас се надевам само дека ќе бидеме здрави и живи да ги искоментираме повторно од студиово и од како ќе се случат. Да видиме што ќе донесе... Дека се случува добри работи, да не ни се случат лоши работи. Тоа што ќе коментираме. Се разбира. Со таква идеја и со таква позитивна енергија, еве да завршиме и вечерашна емисија. Ви благодарам за гостувањето во Македониум. Ви посакувам се најдобро. А на гледачите да им се заблагодариме за вниманието со кое не следеа и да им кажеме да бидат тука и во четврток во 20 часот. Тука, кога велам, на Скајнет се разбира.